По повод 22 април, денот на планетата Земја, повеќе институции се организираме и денешниот ден сакаме да го одбележиме и да упатиме една заедничка порака во насока на зачувување на животната средина и малку посовесно однесување кон сите оние ресурси кои што ни ги дава планетата Земја. Воздухот, почвата, водата. Денеска сме на потегот на булеварот Александар Македонски и комплексот на факултети во автокоманда. Под водство на градот Скопје, јавните предпријатија на градот Скопје, општинската администрација, јавното предпријатие на општина Гази Баба и студентите од факултетот Земјоделски, Шумарски, Природно-математички. Тука денеска подршка ни даде и партнеричката Олга Наденовска, која што е пратеник од овој регион. Заеднички сакаме да прво направиме една акција во делот на расчистување на овој потек, а воедно преку ова да упатиме и заеднички апел до сите граѓани, до сите жители на општина Гази Баба, на градот Скопје, да навистина малку посовесно се однесуваме кон животната средина. Во далечната 1970 година се започна со одбележувањето и чествувањето на денот на планетата Земја и токму затоа на денешен ден сега сакавме да го одбележиме и да дадеме еден пример не само во нашата општина Гази Баба и да ги потикнеме нашите граѓани, нашите студенти, туку да ги потикнеме граѓаните на градот Скопје, на целата наша држава, не само на овој ден, туку секогаш кога се во можности секој ден, тоа треба да биде нашата свест, треба да се образуваме. Образованието не треба да застане и нема крај. Треба да знаеме како да ги учиме младите луѓе, да ги воспитуваме што значи ова околина околу нас, бидејќи ние, човекот, е дел од природата. Не можеме да се издвоиме. Тој момент, битен факт кога ќе го сватиме, тогаш ќе бидеме во хармонија со природата и тогаш ќе ги чувствуваме, ќе ја чувствуваме користа, полезноста од природата, но прво природата треба да почувствува полезност од човекот. Студентите активно се вклучени во расчистување, во разубавување на површините кои што се во еден од кампусите на Универзитетот Свети Кирил и Методи, тоа се Природно-математичкиот факултет, Факултетот за земјоделски науки и храна, Шумарскиот факултет, Факултетот за ветеринарна медицина и, значи, како што кажав, оваа активност ќе продолжи во наредниот период, значи, да ги осознаеме и да ги пренесеме сите познавања за овие, значи, аспекти на екологијата.